Ja sam Blagoje Pop Stefanija od Ohrid, fotograf najstar u Ohridcu. Sekoj grad si ima svoj hroničar, osvetlitel, koji niz prostorot, od nezaboravot, otrgnuva delovi od vremeto i im go prodolužuva vekot. Im dava nov duh, nova svetlina, nov život, gi prodolužuva. Ohrid, so svojata kulturno-istorijska neprocenljiva riznica, se vbrojuva vo vrvot na makedonskite skaliva. Za nego pišuvale mnogo hroničari i patepisci, во него воздишувале цареви и кралеви и многу славни имиња од современиот свет. Тие секако со своето присуство оставиле и свој белек на градот, богатејки ја на тој начин градската хроника. Охридјанецот Благоја Поп Стефаније е еден од тие, кој низ објективот на своите многубројни апарати го проследил животот, настаните и личностите од градот и од близката околина. Наредниве минути ќе се обидеме да го застанеме времето со цел да го исполниме кадарот со мотивите на познатиот охридски фотохроничар Благоја Поп Стефаније. Од 1922 година што станвело и во Струшка околија и Охридска околија, сегдека по селата сум сликал сите ученици, свете свечености, некои сите работи сум ги сликал јас до завршеток мојата затворена работа. Прво научив е вујко ми да работам брза фотографија за лични карти. Великден и после се одвеја на работа. Кај Митровден сите се враќаја назад. Мора да има лична карта за патување. Во събота идаја 250-300 души од Сабале од 8 сатот до 2 сатот да исликам 23-та година војникој да е војкоми. Од неколку месеци што бив со него, ме научи да сликам помалу, помалу. И во то време почнав на плочи да сликам. Ателие немав не. Надвор сликав не. Имаше башта губа. Тога вујкото мој ме залюби во занетот. И јас си го залюбив занетот. 29-та година, пролета, јас имам фатено сите школи во цела Охридска и Струшка околија. Јас кој до војник, во војска со апаратот, јас многу убо поминав. Сега се отпуштивме од војска. Дојдов, пак си почнав со вујко ми да работам. До 34-та година јас работав со него. Ова слика е сликана 1929-та година. Тоа дојде од Америка, Миш Джонсон со мажа е заедно. А ова слика е се сликани тромоторни авион. 24 седишта беше моторот. 1929 година во Скопје. И сликав со мојот апарат. Јас го имав 13-18 апарат, еден дрвен апарат, као овај овдека над мене шо е.
си го имам вземено в сандучета и си ликав яс. Овие се таксисти. На Михайло Пупина беше улицата. Јас имам сликано предученот на штога имав недучен ние. 29-та пролетта беше. Конкуренција водеја на Юг, водеја на Поповича, водеја конкуренција. Тие се уздружија после едно 6-7 коли. Тие беа шофери, Методи групче, Серафен групче, овај Васил Василевски, Томе Христовски и едно турче имаше, само не се сеќам името, да ви кажам право, и до крај, Мемет се викаше тоа турчето, до крај 41 година работа тие. Овие старите трубадури, за Сетикирио и Методи, сите се збираја горнисаре. Горнисаре, шо го вике тамо. Тие старите трубадури беше Димко, Климе и Ном Курте. Тука е Климе садило, овај, Ном Курте и Мемет. Мемет е лаутаджијата и Спасител Канехче. Пепелко презиме. После кој ќе имавме некое вака друштво, ние другари, ќе го земевме само Ном Куртета и садила. Садило со лаут, со утот свиреше, а Ном Курте со вилината. По цели ноќи сме пијале, сме јаделе, тога не одевме, ние по кафани. Ќе се соберевме друштво, имен ден, сите работи, најголеми веселија со двајцата сме оне. Ова е само еден мал дел од богатата фоторизница на овој прочуен фотограф, ризница која многу придонесува за културното збогатување на македонската нација, одсликувајќи ги времето и луѓето. Четврта положив јас испит и се одвоев од двојко ми. И тога добив заступничко на АКВА. Ова слика е сликана 35-та година со АКВА апарат. Таласите на Охридско језеро, кога ја видоја путниците и овие заступници нифнине, им се допада и ја пушија во Германија сликата. Од Германија пушија награда 40.000 динари на градија. То време беа големи 40.000 на куќа да напреч. Си купив еден апарат 12.000 динари. Тој апарат Шпигел Рефлекс. Тој имаше со пак филм, рол филм, касети, имав доста. И со него јас се фрлив на туризамот. Со тој апарат
Много ми... Овде конкуренция има, само един Боро Митан беше. Той беше. Ама той не можеше с мене, дори да не месеше ногари е вака, и аз со онай трак. Групата готово. Готово. От тук съм модел со точак сетином. Два пъти, три пъти съм модел, два пъти съм ушел и съм се вратил. Ке влезе на туристите, дори да разгледах на трежни, аз точек от под мене, кой ке се врати назад, слики им давав аз на туристите. Овие се чудя кога дойде и кога и напред слики е. Минуваат настани, лица и много неща, кои денес ги нема. Секоја фотографија има своја легенда, секој апарат има своја историја, вели мајсторот Поп Стефанија. Иако 72-те надвиснати години сакаат да му оттргнат многу нешта од присетот, се уште свежо се сеќава за одредени луѓе и за настани, како вчера да се случи, вели мајсторот кој зад себе оставил и лјадници фотографии и негативи. Колоната студентска, има ја некој апаратчи на тие со себе, кога требеше нешто поубо да се направи, ќе ме викне мене. Ова одеа на изглед во Калишча. Во Струга ојдов јас, си ојдов со моторот, тие со еден камион. Аджија беше шоферот, со камионот, кај што се сликани Страше Пито Јосифовски и сите овие организатори, главни шо беа, Нада Стојанова, Вера Ацева, беше тука тие сите. И ко ме викаја мене, јас им направив неколку снимки во Струга, после во Калишча. Вони ми беше највеселјак Страше Пинџур. Немаше тој. И Кочко. И тој беше. Ристо Духовски беше. Имаше Прилепчани, Велешани, имаше сите. Не можам да ја паметам сите имена. Ова е слика 1933 година. Тие кога тргнеа фузболерите, на тој и то време ќе имаме утакмица со Дебар, со едно, друго, ќе ме викнеа мене, ќе ми каже во колку сати да одам тамо. Андон Дуков беше најголем фузболер. Тој активен беше во сите работи. Уже то време работаше за комунистичката партија. Револуцијата, како е помага? Со сликиве, со филмовите. Јас сум давал материјали за Слободна Дебарца. 43-та, 42-та. Јас едни пати чудев тама, али да не ме видит никој, затоа што се плашев да ме откријат. Мене, ако ме открија митинзите и другите работи што изликал, и за ни ми тешко, а за мен уше по-тешко. Сум ги помагал, не сум помагал за да сум се подигнал. Секој еден граѓани треба така да видит, да дајат еден помош од себе, колку мојте. Јас сум прв во Македонија, Титовата слика што ја умножив, за цела Македонија. И од тука тргна по сите крајови на Македонија. То беше 1943 година. Првата слика што дојде во Слободна Дебарца ми е пушија мене. Ме имаја најпоќе поверение кај мене. Ова слика дојде од Тита, дојде во Слободна Дебарца кај Пера Пирузе. Пера Пирузе ја пуши преко организацијата Овдека. И мене ми е дадоја да ја умножам. 2-300-500 парчина умножив тога.
Во то време, ко ја умножив ова слика, ми идат еден старшија, по некои слики таму, бугарски старшија, тие се старши бугарски, и тој везе во Дуќанот, беше стариот татко е од женава, тука е Бај Благој, тука е во мрачната стаја. Шопрет таму работа, рече, тропни му на вратата и да влези, да влезеш натре, зашто да не има отворено нешто, хартија, материјали, рекол. И тој идат потрофит на вратата, кој имам видено, верви ме, толку су се уплашил јас од то. Почнав да се тресам дури. И излегов надвор, излезем малку навънка, рече, нешто ќе те запитам. Овие слики може да ги умножиш, рече? Што си се уплашил толку много, рече? А време колко да ме видим сега полицајците вас, со овие шумкарите, реков, ни се вака вртет пантоло негде, реков. Некои може да си го оправдат таквото, може да си го оправдат платата, може да. Јас слушам горе шо прејте овде ка горе. Ке го пуштите радијето, пиштите радијето, а појќе пиштите луѓето шо и тепате, реков. А Бај Благој на тебе немаме таква самија, рече. Кога ќе завршиш овие слики? Утре ќе ви донесам таму. Не иде овде, како си му велем, од страф. И вистина, до сабалето јас и напрех и поднесов и погледав тука овие какво е расположението кај овие затворниците што беа тука. И после, од тога јас лабораторијата си работав само тамо што се има слики други, а овде во Кералон, долу и работав не сликите партизански од овие. Ко сујде тој полицајат, од Мајзедов имав друга лабораторија една, натре, на дневна светлост лабораторија, измив таму сликите и промив и со и дадов да се суши друго место од мене. Стравардит лози, шо веле тона. И така помина ова све. Во слобода војне, ево, имам го тука, ево се. Ево со слобода војне во Охрид. Весело, радосно, како не ќе било расно. Тоа беше многу весело. Што не знае как да се радуе. После ослободување имаше курсови, имаше овие курсови, имаше ударнички, сите работи за унапредување на земјата. Yeah.
Со неговата другарка и сопатничка, што цел живот го мина крај него, во куќата, седат денес така и се присетуваат. Јас на мојот другар многу му помагав. Од 34-та година, 35-та, работев рамо за раме токму со мажот ми. Јас работев до пред 14-15 години в дуќан. Мажот ми одеше по селата, сликаше, а јас го заменував, фотографирав деца, жени, све шо било. Плюс и одев кај туркини ме вика, зашто жена порано ме смеа, не одеа машки да сликат, него ме вика мене. Сум одела на многу турски куќи, сум сликала, анките ги сликав. И така, му помагав, го научив и ретушот, до дури работав во дуќанот, ставмо ретуширав. И за сликава, 52 година се организира од Скопје, да ко се откри Зари Фереџе анките. И се уписавме и ние, отидовме од овде, имаше и анки некои жени турки. И двајца беа од едно село Струшко. Значи тие не се два од нашата компанија. Бевме многу дочекани по цела Југославија. Сите државници што идеја во Охрид, ќе одев, јас и пратев. Овие слики од Тита, ко дојде првата година, ко дојде Тито, макар беше забранено да секој фотограф да се доближи, јас одскричам се сликај овие неколку пози. Не сум толку надарен за зборување, како што бе вреден и добар мајстор, вели поп Стефанија, но се уште не дозволувам да ми избледа сеќавањето. Се трудам да го запрам времето преку моите фотографии и зборот.
Со своите 72 години и денес се уште е неуморен во откривањето на убави и интересни фотомотиви. И секој може да го види како катадневно го крстосува градот, барајки погоден агол да овековечи дел од богатата охридска архитектура или нешто друго интересно. Да го откине од заборавот, не за да го има тој, бидејќи тој е современик на настаните, туку, како што вели и самиот, да видат оние што ќе дојдат по мене, да го сакаат градот и народот свој, да го почитуваат минатото и да не ги заборават корените.